Постојат определени, значи, постојат определени профили за кои што имаме, значи, определена бројка кои што се прикажани како активни баратели на работа. Согласно структурните промени во економијата, очекуваме преку системот на неформално образование да можат да се преквалификуваат, да се доквалификуваат, за да можат да одговорат на актуелните потреби на пазарот на трудот. Сметаме дека треба квалитетот на формалното стручно образование и генерално на целокупното образование во Република Македонија да се зголеми од аспект на квалитет, додека неформалното образование да служи како комплементар на формалниот систем, со цел да одговори побрзо на динамиката на пазарот. На цела компонента посветена на формално стручно образование, во насока на подобрување на квалитетот и соработката помеѓу стручните училишта и компаниите. Особен интерес е имплементација на дуален модел на образование, кој во себе ги инкорпорира општообразовните аспекти, реализирани во училиштето, а од друга страна и стручните вештини кои се стекнуваат директно на работното место. Новост во таа област е информацијата дека на третата недела на стручни вештини, која се одржа во Австриската стопанска комора од 5 до 9 ноември оваа година, за прв пат беше истакнат терминот трипартитно образование, кое во себе ги содржи комбинацијата од училиште, компанија и посебна компонента е посветена на дигиталните вештини. Тоа е делот за